моето ново видео. Ово видео е Minecraft видео. Денеска тука јаска снимам Minecraft. Само што почнав да кршам дрва, така да. Како што ви кажав во претходното видео дека ќе снимам Minecraft и еве ја таа епизода од Minecraft. Сега да искршиме дрва, да не е многу долу. Еве искршивме некој дрва, сега време е да си ги направиме основните работи. Инако да ви кажам, тука е мојот брат. Да, јас сум Петар и... Не те знаат. Значи... Па да им се представиш. Може да снијаме јас и брат ми како играме заедно, но денеска јас не ја симнав, па така да ќе ја симнам и ќе играме заедно следен пат. Сега он прави пикекс за побрзо да крши. Така. Са крафтингот. Ке го скршиме. И ке идеме. Кај беше планината? Јас нема. Нема врска. А, ева. Ева се искачевме, сега да се симнеме, така пополека. Дали сакате да продолжам со серијал од Minecraft? Доколку сакате, пишете ми во коментари. За тука некаде може на кукичка да си направиме. Тука ми се свига. Зошто? Брат ми прашува дали ќе сум снимал Fortnite, а Fortnite мислам дека нема да снимам. Пчелички си леткаат тука околу мене. Да видам што имам тука на... Тука може да не биде еден рудник, а јас веќе да почнам да си ја правам куќата тука. Така. Пошто ги тепам овие со секира, ама нема врска. За да си направам барам кревет да имам. Куќата не ми е баш голема, ич не ми е голема, ама понатака ќе ја разубававуваме. Разубававуваме. Ќе си направиме и рудничи у куќата.
Еве од кога си направивме кревет, ќе си го ставиме и ќе си испиеме. Дали сакате нешто големо да градиме? Сакам крафтингот да оставам под земја. Не знам зошто. Тука и кресот ќе го скршам, за да ставам подлога, дека се гледа и... Сега нема да се гледа. Тревата. Крафтингот ќе го ставиме. Тука. Така. И сега ќе идеме да скршиме дрва, за да си направиме кров. Кај има зомбиња? Нема има. Нема врска. Така. Сега, како што кажав, да кршим малку дрва и продолжуваме со градењето или доградувањето. Епо, уште малку, уште да го направам кровот. Кровот ќе биде рамен како даска. Да ви кажам само... Како да ги снимам видеава? Дали сакате Minecraft па Brawl Stars така додам? Или после тоа некој друго видео? Епа тоа е за ова видео. Се надам дека ви се допадне и ова видео. Доколку ви се допадне ова видео, ставете лайк. Доколку не, дислайк. Следете ме на Инстаграм, а ние се гледаме во наредното видео. Долу линк во дескрипција. Чао!